Кинескиот Гили ги надмина сите. Го пушти во работа најголемиот центар за тестирање возила во светот, изграден со почетна инвестиција од скоро 250 милиони евра. Во него ќе се испробува безбедноста на 27 различни категории, од судари при големи брзини преку испитување на сигурноста на батериите и електричните погонски склопови до сајбер заштитата и проценка на штетноста на разни системи по човековото здравје. За импресивната големина на овој центар кажува и тоа дека патеката за изведување краш тестови е долга скоро 300 метри, а во воздушниот тунел, во кој може да се симулира дури и врнежи од дожд и снег, се создава ветер со максимална брзина од 250 километри на час. Гили, кој, како што знаеме, е сопственик на Волво и Лотус и делумно на Смарт и Протон, во последните 10 години во истражувањата и развој има вложено повеќе од 30 милијарди евра.